Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Маргарита, готвач, член на нашата веб страница. Маргарита ќе подготви еден од незините најпопуларни рецепти, фондан за украсување на торти и колачи. Да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано сад за сос. Најпрво ставете го желатинот во 25 мл ладна вода и оставете го да ја впие водата 10 минути. Во меѓувреме стопете ја фруктозата со 10 мл вода на ниска температура, но внимавајте да не зоврие. Оставете ја фруктозата да се излади на температура од 60 степени или да можете да го држите прстот во неа додека изброите до 3. Тогаш додадете ги желатинот и маргаринот и мешајте додека да се соедини смесата. Половина од шеќерот во прав ставете го во сад за матење и полека додавајте ја смесата мешајќи со лажица. Потоа превртете ја смесата на работна маса и месете ја со додавање на остатокот од шеќер во прав додека не престане да се лепи. Поделете ја на онолку топчиња колку што ќе правите бои и завиткајте ја во пластична фолија за да не се исуши. Боите во прав растворете ги во една лажичка вода и добро промешајте. Потоа во средината на топчето фондан исторете ја течната боја и месете додека не добиете изедначена боја на фонданот. Повторете со секоја боја. Ние оставивме еден дел од смесата бел. На крај, ослободете ја фантазијата, направете форми и декорации по ваша желба и идеја. Ние одлучивме со фонданот да украсиме бомбици, кои потоа ги боцнавме на стапчиња за раженчиња. Пред сервирање, ставете ги во фрижидер за да се зацврсти формата. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.